Бушави глави. Ножот е дел од приборот за јадење. Ножот служи за во кујна, кога готвачките или домаќинките прават храна, тогаш ние користиме нож да го исечеме јадењето. Ножот служи за, еве, на пример, имаш некое јадење и ти е многу големо и сакаш да го исечеш на пола и ти земаш нож, земаш вилушка и го сечеш со ножот. Па ножот ни служи, на пример, кога имаме големо парче месо и сега ние треба да го исечеме на мали делчиња. Ножот ни користи, еве, на пример, за сечење големо парче месо и ќе го исечеме на мали делови и така можеме да го јадеме. Некои се многу оштри. Има пошпицасти, има потапи, има ножеви, има со рецки ножеви и без рецки. Па не, дека возрасните имаат некакви бактерии што децата ги немаат и ако им се смеша ножот, децата ќе ги добијат бактериите на возрасните, а возрасните на децата. Па има некои што не се јадат, има некои што се јадат. На пример, имаме големо парче месо и сега ние големо ни е парчето и да го исечеме на мали парчиња. Па, еве, на пример, ако се големи, 12, 13, 10 или 11, тогаш може, ама само да бидат малку повнимателни, бидејќи може да се исече со нож. Во месарниците има специјални ножови, со нив можеш да се повредиш. Не, само ако им дозволат да сечат храната. Па користат голем нож за месо. Бушави глави! Бушави глави! Бушави глави! Има професионални ножеви, бидејќи ако нема, нема да може да се исече нешто што е тврдо. Да, сатор се вика. Тоа е слично како секира нешто. И тоа го користат најчесто во месарите, дека тие таму користат големо месо и тога морат да го сечат месото. Па има и детски ножеви. Најчесто има и детски ножи, ама не е убаво да се со ножеви да се игра. Може прст да си исечеш и така понатаму. Да, најчесто од метал или од некој вид железо што не потемнува. Има едни како саби, со нив се чисти риба или пак се отстрануваат коските. Некогаш рибата не се сече со нож, може се отвори или со нож без рецки. И во рестораните во кујна користат специјални ножеви, за да можат брзо да сецкаат. Има и пластични ножеви за излет. Културно е да се јаде со нож. Има еден нож како кукличе што се вади рбетот на рибата. И не го користат луѓето што живеат на море. Има специјален нож за сечење леб, за да не го згмечиме лебот. Сечеш и фрлаш. А има и посебни ножеви за сирење и кашкавал. Тоа е нешто кое што ни помага убаво да зготвиме или убаво да направиме некое од јадењата кои што ги сакаме, или да направиме некој убав десерт, или пак да си го измиеме и средиме овошјето кое што ни е омилено и кое што во овој период сите сакаме да го конзумираме. Три, четири. Бушави глави! Бидете среќни, сакајте се, сакајте ги и почитувајте ги мама и тато и уживајте секој момент во вашето детство, бидејќи времето брзо тече, а сите ние треба да научиме што може најдобро да правиме од моментите кои што секојдневно не опкружуваат. Сакајте се и уживајте. Бушеви глави или лахмати голови.